Веќе подолг период, градоначалникот на Обшина Струмица, господинот Костадин Костадинов, имаше идеја и не задолжи нас како јавно предпријатие да ги направиме тие анализи за воведување на јавен транспорт во Обшина Струмица. Тие се веќе при крај, привршуваме, идејата почна првично од отварање на една станица за полнење на возила со компримиран природен газ, па прерасна во автобуси со природен кои што ги користат компримиран природен газ. Меѓутоа, анализата последно покажува дека е можеби и најисплатливо електрични автобуси да користиме во тоа предпријатие. Идејата на градоначалникот беше јавното предпријатие Струмица газ да го преземе овој чекор. Зошто? Затоа што веќе имаме формирано јавно предпријатие, ги има сите потребни вработени што треба да ги има едно јавно предпријатие кое што ќе можеме со тој капацитет да го обслужиме и делот во јавниот превоз. Да, точно, анализите се веќе готови, при крај се и во најбрзо време ќе почнеме и со реализација на одредени кои работи. Што покажува таа анализа? Дали Струмица веќе е созреана за да имаме организиран јавен превоз? И каква е проекцијата? Дали ќе биде само по градот или ќе бидат опатени населени места? Апсолутно дека ситуацијата е повеќе од созреана за таков еден проект. И со овој проект ќе бидат опатени сите населени места во Обштина Струмица. Значи, зборувам во Обштина Струмица, не во другите обштини. Со тоа ќе се придонесе и за подобар развој и на населените места, да се спречи она миграција која што сега имаме од населените места према градот, да овозможиме полесен и по подобар начин за живење во тие населени места. Тука има голем дел вработени кои што живеат во населените места, работат во Обштина Струмица, а обратно со тоа ќе се допринесе и да може да се отвараат работни места и во самите населени места. Па дел од Струмица да одат таму на работа. Анализите се позитивни за овој проект и веруваме и убедени сме дека ќе биде еден од најдобрите проекти.